Праисториски артефакти под стакло. Ова е само дел од огромното археолошко богатство кое ќе биде изложено во двата музеја на Скопското кале. По децении негрижа и целосна запоставеност, новите објекти на музеите на праисторијата и отоманското наследство се пред отварање за јавноста. Она што таму ќе може наскоро да се види е импозантно. Илјадници артефакти кои со милениуми биле затрупани под Скопското кале, одблиску ќе сведочат за богатата историја која со децении била скриена под главниот град. Овој музеј всушност е подигнат како времен објект на археолошки локалитет, кој што потекнува од енеолитот. Како што можете и сами да приметите, долу се гледаат остатоци на куќи. Овде е огништето, овде е оној бедемот каде што стратиграфски може да се види животот на калето, почнувајќи, нели, хронолошки од енеолитот па се до османлискиот период. Во музеите ќе бидат изложени над 5800 артефакти пронајдени при капиталните археолошки истражувања на калето, материјал кој со години бил складиран, а дел од него и без соодветна заштита. Од институциите велат дека паралелно се работи и на нивна реконзервација, со цел секој предмет безбедно да биде поставен во новите музејски поставки. Тој материјал еднаш е конзервиран, сега веќе зборуваме за реконзервација. И за жал морам да констатирам дека најголемиот дел од материјалот ќе пројде преку тој процес за реконзервација, за да може, нели, да биде согласно музеолошките стандарди изложен овде на кале. Честоева додава дека објектите се технички речиси целосно завршени, а во тек се проверки на електрика, машински инсталации и безбедносни системи. Овде се изведени доста работи, значи, почнувајќи прво од санација на електриката, машинството, видеонадзорот, дојавата за противпожарна заштита, витрините кои што се распоредени овде, бедемот кој што е дел од самиот музеј. Паралелно се подготвува и современ музејски пристап со интерактивни содржини и дигитални таблети, кои ќе го заменат класичното изложување и објаснување на експонатите. Во план се и дополнителни содржини, меѓу кои простор за посетителите, сувенирница и угостителски објекти. Останува отворено прашањето околу третиот музеј, посветен на средновековниот период, за кој сѐ уште не се обезбедени средства. Целта, според најавите на Министерството за култура, е калето конечно да биде целосно отворено и уредено за јавноста. Средствата за уредување на музеите се обезбедени преку Управата за заштита на културното наследство.